Кочани е една од трите општини каде што ќе проработи агрометеоролошка станица, што е инсталирана на површините на Земјоделскиот институт во Кочани. Станицата е обезбедена во рамки на проектот за намалување на негативното влијание од климатските промени. Таа ќе им биде од корист на земјоделците заради навремено информирање во врска со временските непогоди. Од Министерството за земјоделство оценили дека Кочани е еден од регионите што се загрозени и во последниве години се забележени големи штети во земјоделството. А со оваа станица навремено ќе се имаат потребните информации за состојбите со времето. Сите податоци што ги мери станицата се прикажуваат на веб страницата Агрометео.мк, а истата ќе се одржува од страна на Управата за хидрометеоролошки работи. Станицата нуди историски податоци за климата, агрометеоролошки аларми, како и фенолошко наблюдување и предвидување што ќе им бидат од корист на земјоделците. Новата метеоролошка станица ќе помогне во собирање на важни климатски податоци од општината и ажурирање на агрометеоролошките информации од важност за локалните производители. Освен во Кочани, слични агрометеоролошки станици се поставени и во Градско и Струмица.